Тука сме денеска да промовираме уште еден проект од мојата изборна програма, 2017-2021, а тоа е четвртата фаза од булеварот Борис Трајковски, која ќе почнува овде од семафорите во населбата Пинтија или крајот на Охис, па се до почетокот на Драчево или до Маркова река и ќе завршува со кружен тек. Должината на оваа четврта фаза е околу 1600 метри и во оваа четврта фаза исто така е предвидено булеварот да има четири ленти и онаму кај што има простор да има пешачки и велосипедски патеки, со што ова ќе биде еден од најдолгите булевари во градот Скопје, кој што ќе овозможи побезбеден, побрз, поекономичен сообраќај за жителите на Драчево, за жителите на Студеничани, Батинци, Зелениково, Пинтија и останатите индустриски и индустриските објекти кои што гравитираат овде во околу овој булевар. Секогаш работа, секогаш Македонија. Заокружи број 13.